Петровденските конаци од утре веќе започнуваат. Културната манифестација свечено ќе ја отвори Наат Велиов и Кочани оркестар на летната сцена на Бели мугри, со музичкиот перформанс со наслов „Музиката моја животна приказна“, кој ќе започне околу 21 часот. Ден потоа проектот продолжува со ликовниот перформанс „Арт варијации“, на кој ќе земат учество бројни уметници од земјава и странство, меѓу кои посебно се најавуваат гости од Србија. Оваа година, за разлика од претходните години, граѓаните ќе немаат можност за свое учество во перформансот. Перформансот ќе се одржи на кејот на Кочанска река. Оваа година планираме нешто поинаку, значи, планираме поинаку, значи, тоа да биде, тоа би сакале, значи, би сакале да нашите членови на ликовното студио, значи, тие да бидат составен дел, значи, малку да биде идеално самото дело, значи, тоа би било диптих или триптих, значи, би било, за да можеме да го затвориме како идеална целина. Во ликовниот перформанс ќе се вклучат и учениците од школата за сликање и цртање која работи во состав на Центарот за култура од Кочани. Веќе, па може да кажам, 3 години земаме учество на Петровденските конаци со работа на перформанс. Значи, ликовниот перформанс како перформанс дава една слобода, меѓутоа во исто време и една голема одговорност, бидејќи се слика пред публика. Значи, знаете, перформанс е нешто ин ситу, односно на лице место, и овде им давам една друга димензија на учениците, значи простор да се ослободат малку и пред публика да го прикажат она што го поседуваат во себе. Проектот е поддржан од Министерството за култура на Република Македонија и Општина Кочани, како и донатори кои придонесуваат за развојот на културата во општината.